Касами е тежок иредентиста. Човек кој што сонува за голема Албанија. Човек кој што наводно ги сака само Албанците, а ги мрази. Затоа што како градоначалник и пред тоа, кога делува на политичката сцена, баш ништо добро нема направено за Албанците. Распродава земјиште на тетовчани за 1 евро, а позади кој знае колку пари заработува. Човек кој што стварно не го интересира ништо, само фотеља, моќ и пари. Како да мислам? Па секој кој што така работи, сигурно неславно ќе заврши еден ден. За жал, во меѓувреме, Тетово, општината Тетово страда под негова команда. Тетово нема во 21. век, бе, луѓе, вода. Ѓубре на секое, улици, младите тетовчани заминаја. Празни му се селата, бе. Нема болница во Тетово, што не се бори за болницата, она што викам стално е претворена во мртовечница. Каков бе Билал Касами, какви бакрачи, бе. И син му заигра за Албанија. Син му. Син му заигра, син му нека се игра за Албанија, за кој сака нека се игра. Тоа мене не ме интересира.